I wanna do it, just flex. Yo! Кај стебе, луѓе, денеска влог ќе снимаме, доста интересен влог, исполнен ден. Прв мој настап од кога го создадов каналов Лазаров, денес будиме во Радовиш, во Галактик кафе да испееме Рамбо, се надевам дека атмосферата ќе биде кул. А имаме уште неколку работи да ги завршиме денеска. Најверојатно мојот прв мрч станува збор за Duxer, кој што го изработи Revolution, заедно го работевме и ќе видиме како испаднал дизајнот, многу ме интересира. Но ајде прво да го земеме Дени. Даре тука, кажи здраво. Hello. Hello. Да го земеме Дени, Даре е со нас и да одиме прво до Велес да видиме што се случува со Revolution. Ајде упала. Еве го и Дени. Кажи здраво, брату. Здраво, брату. Денеска ќе биде фешти, дички, ше наш да кажам, одиме во Радовиш со DJ Mats, ќе биде фешти вечер. Така да сега одиме до Revolution, многу ми е мило што го правиме мојот прв Duxer и ќе биде онака баш специфичен. Не сум го видел ни јас како изгледа и ако има интерес од ваша страна ќе го пуштиме и во продажба како limited edition. За тие што не знаат, Дени е the best rapper in the world. Уживајте на непоминало. Ало! Све бомбам и сто года не поминало. Ако си та, тогаш не намина то. Ми ти е исто, викаш не сум било ко. А јас сум с мене то, а ти е проблемот. Има пас, много добро мами, има дисбаланс, али, али, али како ја да верувам. Толку добро знам, душата ми истерува. Тата га во очи, тој поглед ме кочи. Што? Не сме започи. Јас сум Дени и кога ме запозна Стев, животот му се смени. Го запознав со многу жени. У ресторан го нарачуваме цело мени. Дечки, дали ги представиме моите нови Duxer-и. За жал, не можам да ги облечам денеска, тоа ме работата два бра помале, ама баш се убави. Оле, оле, оле. Со моето лого, со логото на Revolution. Позади пише Лазаров. Пазаров. Insomnia me jade šesti den i sedma noć. Ove tame meni sada daje moć. Isti valka nema noć. Nikada sta hoću li doć. Morat iz morat u kilo. До мене се пакува кило. Две, ме прети са стори паркира. Стек, ме бајка ми нема се кира. Еден за бизнес, другиот приват. Ten, хајка, топ ган, топ лам. Кус добро котира. Ей, буги, за ова сај неа други. Беги да шепнат твои не од други. Јаме джило е број не од тупи. У беге јам дебра, у мене сто ти се у евра. Ако бркам со нема стоп мен. Тој тука на тоа бог бришен. Бичен на ши. Кило пари, кило шек. Нови пари из генг. Празна флаша дај две. Вели глави срце лет. Турбо од вираж дигнат карто. Ако пиле од цека ти мало став. И да се родам ја себе направил фак. Ако вие сте тагла и ти сум кулак. Место на злост, место на когна. Волки се гладни, имаме комбо. Немаме просто. Цепишки е зло, блоков ко конто. Ми прати од кожи ни злото. Чади ме облако лондо. Очи затворени ни се ко хонго. Уште сме жешќи. Се гледам у црна вечка. Остани, мафни ми. Ајде, стока необразовано. Еве го DJ Mats, еве го DJ Mats. Илјак Скопски. Класки, класичен сам. Кажи, здраво, здраво. Само да ви кажам, дички, Чичко Mats е многу нервозен секојаш и сака да не тепа. Чичко. Чичко, бе. Чичко, бе. Чекате, прашам, како ќе биде вечер? Вечер? А шо има вечер? Не знам дека будала Рамбо ќе пее. Е па ништо будала ќе има и Рамбо ќе пее будала. Кога будала музика ќе прече кичи па нешто случајно радовиш. Бај луѓе кис. И двајца ќе имаш што ќе урла. Ништо дечки, вечер лабаво си газим у Радовиш у Галактик, хип-хопче, Рамбо. Така да вечер Радовиш си газиме на најако пуштање. Зичко ли ме зарадовиш? Со братот
DJ Mac pre mene, kako što gledate, maske su od nas. Jedini čovjek što provodi na 9 mjeseci je našio čovjek Stefan, zato što nikogaš nikoj nekeš da ga zeme vrace. Mama, sjako si imao vrace. Yes. Hello, momentalno smo Boradoviš, stignavme, evo DJ Mac. Kao Barbie kaj se sprema od preska, se ligavi. DJ Mac je... Barbik? Dobro. Svite u komentar pišete DJ Mac je Barbik. Da, ja zijam je opremata, ajde, taka. Da, da, fala, fala. Ajde. Sve znaje zašto go viknale magareto na svadba. Sluga da pitam. Da se tovari, to je to. Dajde, bratu, dajde. Ajde. Ajde, bratu. Ide gas. Daj, ide... Ništo ja da zijam. Вистинските звезди никогаш не се прават, а Бога ми другиот се прави нешто в моментов, така да свие знаете кој е звезда. Добре ден, почитали гледаше и добро дедовте по новото музичко шоу. Со Денис Куртович, това го прашаме, што бисте за вечера, што ти издебва? На Рамбо. Аха. Вечерашната изведба што ќе биде представена од господинот Стефан Лазаров и најдобриот диджеј во Македонија и пошироко, диджеј Мац. Што мислите вие за Рамбо? Нема што да мислам ја, нека мисли он за мене. Не го била него джабе. Е, па ете, тоа е тоа. Шалам, бајде да видите. Ово се моите луѓе, моите фанови. Топ. Сите се снимавте, хајде. Не можам. Хајде, чао. Чао. Много ве сакам, живи мајка, много ве сакам. Много ви сакам. Добра вечера, доби! До вечера за DJ Mac! Дечки, 3.5 веки, стигнавме во Скопје, ние сме преморени. Сакам да ви кажам само две работи, а тоа е благодарам и на вистина ми е многу драго што ме подржувате и што си поминуваме најако на цел света, тек сме 2 месеци. Вечерва стварно ми беше полно срцето и се надевам дека
ќе продолжиме со исто темпо и понатаму. Чао од мене.